Добар ден. Денес се повеќе се зборува за примената на лапароскопската хирургија или минимално инвазивната хирургија и нејзината примена во медицината. Во денешното издание на Фактор здравје акцент ставаме на лапароскопската хирургија и нејзиното дијагностицирање и третирање на неплодноста. Денешната тема, кога станува збор токму за неплодноста, погодувате, веќе ќе ја обработиме со приватната здравствена установа, специјална болница за гинекологија и акушерство, плодност од Битола и ИВФ Центар за асистирана хумана репродукција, кој доаѓа оттаму, ќе откриете во продолжение со посебен акцент на тоа што човекот кој што денеска е гостин во Фактор здравје е првиот или пионерот во Македонија кој што за прв пат ја примени лапароскопијата во решавањето на проблемот на неплодноста. Останете со нас. Кога започуваме со постапка на вонтелесно оплодување или инвитро фертилизација, инсистирам и двајцата партнери да бидат здрави и ментално силни. За да се зачне здраво дете, и двата родители мора да имаат силен имун систем. Затоа го препорачувам Г132 црвено пакување, најдобриот антиоксиданс кој е одличен имуностимулатор и имуномодулатор. Мислете на иднината и вашите поколенија и користете формулата на здравјето Г132. Лапароскопски третман на неплодноста е денешна тема во Фактор здравје, тема која што ќе обработиме со доктор Таше Трпчевски, кој што е субспецијалист за стерилитет и инфертилитет и воедно директор на болницата Плодност од Битола и кој што веќе споменав и уште еднаш сакам да нагласам е првиот човек или пионерот на лапароскопската хирургија и нејзиното дијагностицирање и третман на неплодноста во Република Македонија. Добар ден, доктор Трпчевски, и благодарам што и денеска специјално од Битола дојдовте за нашите ценети гледачи. Добар ден, Илија, и добро ве најдов по 11 пат. Вие точно водите со евиденција. Тема за неплодноста, третирана на најразлични начини. Поздрав до гледачите на 24 вести. Благодарам во нивно име и веднаш она што го кажав, не случајно денеска зборуваме за примената на лапароскопската хирургија во третирањето на женската неплодност, бидејќи споменав пред една деценија вие бевте првиот гинеколог акушер кој што ја примени оваа технологија и денес може да се пофалите со нешто што е ново и актуелно во болницата Плодност од Битола. Ајде една паралела, што представува лапароскопскиот третман или хирургијата и што беше тогаш карактеристично, а докаде е денес стигната ова и нејзина примена во однос на решавањето на неплодноста. Ајде да ви исправам, значи не пред една деценија. Ако се пишува историјата на лапароскопската хирургија во Македонија, ќе се напише, односно е напишано дека 1993 година првата оперативна лапароскопија е направена во клиничката болница Битола, таму каде што јас порано работев. И сите операции во областа на неплодноста со оваа метода, лапароскопија, се направени во таа болница. Значи, пионирот сум јас, со мојот колега доктор Поповски, заедно работевме на оваа проблематика и денеска веќе колку години, 93-та, 21 година, 2 децени и кусур, работиме на оваа проблематика, успешно применувајќи ја оваа техника. Минимално инвазивно уште се нарекува лапароскопската хирургија? Стручно се нарекува минимално инвазивно. Тоа е заради тоа што навистина ова е оперативна метода која што е поразлична од класичната хирургија, а насловот му доаѓа од англискиот збор minimal invasive surgery заради тоа што се разликува од класичната хирургија, бидејќи пристапот е сосем поинаков. Ќе објаснам што значи лапароскопија, кој е пристапот и како се работи. Инаку ова метода се применува не само во гинекологијата, првата примена ја нашла во хирургијата, прва жолчка е извадена со лапароскопија, а потоа се помоглем замав и поширок лепеза има првите години на својот развој во гинекологијата, за да сега се тотално прошири во хирургијата, во ортопедијата, торакалната хирургија, пластичната хирургија и така натаму. Значи,
Лапароскопија тоа е ендоскопска метода, кога се користи еден инструмент кој што се вика лапароскоп. Тоа е еден ригиден инструмент во облик на цевка кој што се вметнува во стомачната шуплина. Веќе гледаме и неколку фотографии може да се од вашата болница, да, може да прокоментирате. Можете да видите, значи се прават неколку мали дупчиња или инцизии на стомачната шуплина, преку кое што се воведува тој лапароскоп, тој инструмент и други неколку помошни инструменти со кои што се манипулира или се оперира. Тоа може да бидат ножички, фаталки, најразлични инструменти, ние ги викаме граспи, со кои што се превзема ткивото или електрохирушки, на нив се вклучени електрична струја, преку кој што може да се коагулира, сече, а сето тоа се одвива преку едни мали дупчиња или инцизии кои што се големи по 5 мм или 10 мм и се прават најразлични операции во зависност од тоа која проблематика треба да ја решиме. Значи, ова е метода денеска, еве, ако зборувам за нашата болница, ја замени класичната хирургија, па и секаде во светот, во 70 до 80%. Значи, она што порано го работевме со класична хирургија, со големи резови, сега го работиме со ова минимална инвазивна хирургија, се вика минимална инвазивна, бидејќи прави мала инвазија на кожата и е вистинска револуција и чудо кое што денеска се случува, а во однос на оно што ме прашавте која е разликата на ова сегашна лапароскопија и таа пред 20 години, мислам дека начинот на работа е ист, меѓутоа сменати се перформансите, подобрена е технологијата. Еве, например, ние од пред недела дена почнавме да работиме 3D техника во оваа област. Значи, исклучиво... Што тоа значи за вас, операторите? Значи, за нас операторите е огромен бенефит, за пациентите тоа е исто. Оперативното поле го гледаме со наочари во 3D техника, она како што реално во реал тајм, значи техника во 3 димензии, прецизноста е многу поголема, значи со огромна прецизност можете да ја вршите оваа хирургија и со помали грешки. Јас сум презадоволен и понатаму, значи ќе ја практикувам оваа хирургија и мислам дека тоа е хирургија на иднината. Кога рековте дека минимална инвазивна е лапароскопската хирургија и сега со новите услови или 3D техниката во реално време се гледате, освен за пациентот, сигурно предностите се многу позначени во решавањето на неплодноста. Но каде се индикациите, имали после сите овие работи кои што се позитивни предности, условно некој недостаток или нешто? Така, лапароскопската хирургија во однос на класичната хирургија. Да, лапароскопската хирургија има своји предности, меѓутоа има и недостатоци. Во однос на класичната хирургија, бидејќи за момент само се извинувам што ве прекинувам, освен умешноста на оној кој што оперира, односно вие, сигурно дека тука треба да има искуство, знаење, следење. Јас ќе го кажам, значи тоа е недостаток. Ајде ќе почнеме недостатоците. Ова хирургија бара дополнителна умешност на специјалистот и бара дополнителна наобразба или усовршување. И да се разбериме, лапароскопска хирургија може да работи само искусен хирург. Значи не може почетник да работи лапароскопска хирургија, а без да ги знае принципите на класичната хирургија. Значи кога вие ќе се извештите и ќе станете добар хирург, можете комотно да почнете да работите лапароскопска хирургија. Меѓутоа, тоа е дополнителна и додатна вештина. Значи мора да ја научите оваа вештина, да ја совладате, бара огромни напори и затоа не се практикува насекаде во светот. Јас сум залюбен во оваа хирургија и токму тоа беше поводот што јас ја направив болницата, бидејќи еден период ја се оделив од клиничката болница од Битола, отидов во приватна пракса, меѓутоа она што мене ме копкаше и ме недостасуваше, тоа беше лапароскопската хирургија. Токму за тоа јас ја отворив болницата, да ја практикувам, да го практикувам овој тип на хирургија. И оној кој што посегнал по оваа хирургија, едноставно се заљубува. Тоа е тешка, макотрпна, меѓутоа кога ќе ја совладате, не е никаков проблем.
Значи тоа е недостатокот. Недостаток е тоа што Но би рекол позитивен недостаток, треба да се позитивен надогради. недостаток или на пример недостаток е тоа што покретите во оваа хирургија се нешто намалени, поредуцирани отколку во отворената хирургија. Нема простор за или манипулација. не можете сигурно. да ја примените кај срчеви болни, болни кои што имаат проблеми со дишните патишта или кај екстремно гојазни или дебели особи. Меѓутоа, огромна е предноста на примената на оваа хирургија. Прво, реков, Што на третирате, стомакот да, конкретно? правиме. Значи, која е предноста? Ќе кажам индикациите кои се, што може да третираме. Значи, прво, правиме на стомакот мали инцизи или мали дупчиња, 2, 3 или 4, во зависност од хирушката процедура која што треба да направиме. Значи, тие инцизи или дупчиња се околу 1 до пола сантим. Значи, кога малку ја повредувате кожата, вие го запазувате козметичкиот ефект на кожата. Замислете еден Или рез естетскиот, 10, 12, 15 сантими и 2 мали или 3 инцизи или посекотини од 1 или пола сантим. Значи, огромен е козметичкиот ефект, посебно за младите дами. Втора работа, ако вие правите помала траума на стомакот и на кожата, тогаш времето на оперување ви е многу побрзо. Нашите пациентки ги оперираме на сабајле, тие веќе после пладне се на нозе, ги пуштаме истиот ден или наредниот ден, во зависност од патологијата, од операцијата што сме направиле. Значи, тоа е втора работа. Трета работа, опоравувањето. Значи, опоравувањето кај пациентките е многу брзо. Значи, тие можат да одат на работа после 3, 4 или 5 дена, комплетно се способни да си работат својата работа. Времето на боледување што ќе го користат, и тоа е бенефит. Значи, пократко време им треба за да се опорават и помалку трошат да се вратат во нормала. Болката е многу помала и тоа придонесува и за побрзо опоравување. Замислете после операција вие да не чувствувате болка или да имате сосем мала болка. Исто така, можноста за инфекција, бидејќи стомакот го отварате со 2-3 мали дупчиња. Немате инцизија или посекотина од 10-15 сантиметри, можноста за инфекција е многу помала. Значи, се насе... Сите ризици се сведени на минимум. Сите ризици се сведени точно така, кога ќе ги соберите сите овие предности во однос на она што кажав, е многу поуспешна и поприфатлива ова хирургија. Меѓутоа има една мана, тоа што е скапа хирургија, бидејќи бара додатни потрошни материјали, кои што некогаш се за една употреба и некогаш за пациентите оваа хирургија од тие причини не е достапна. Инаку, јас би сакал еден ден да видам во Македонија да не работат само 3-4 центри оваа хирургија, да не работат само 3-4-5 или 10 хирурзи, гинеколози, оваа хирургија да работат сите гинеколози. Конкретно во мојата болница работени сме 6 гинеколози, сите 6 гинеколози се обучени да го работат овој тип на операции. Ви благодарам за овој прв дел од разговорот, за индикациите, примената и она што се нарекува опоравување на пациентките по лапароскопскиот третман. Ке зборуваме во вториот дел од емисијата, во кој што ве очекуваме да се јавите, а доколку сакате да закажете термин или да се советувате со болницата Плодност од Битола, нивниот телефонски број е 047208880, а исто така можете и по писмен пат да комуницирате преку нивната страница на глобалната мрежа www.plodnost.com.mk. Добро дојдовте во вториот дел од денешното издание на Фактор здравје, каде што тема е лапароскопски третман на неплодноста, тема која што ја обработуваме со доктор Таше Трпчевски, субспецијалист за стерилитет и инфертилитет, кој што воедно и директор на приватната здравствена установа, специјална болница за гинекологија и акушерство Плодност од Битола, која што воедно и ИВФ центар за асистирана хумана репродукција. Сакам да ве потсетам дека оваа болница е достапна секојдневно на 047 208 880.
Доктор Трчевски, споменавте која е примената на лапароскопската хирургија, но конкретни да бидеме. Кои се индикациите, што решавате со оваа минимално инвазивна хирургија и што постоперативно кај пациентките? Дали некој посебен третман препорачувате? Во нашата болница лапароскопската хирургија ја применуваме во сите сегменти на гинекологијата. Во областа на гинеколошката онкологија за вадење на тумори, цисти и други творби на гениталните органи. Меѓутоа, со оглед на тоа дека се договоривме денес да зборуваме за примената на лапароскопската хирургија во неплодноста, ќе ги кажам индикациите. Значи, кога го евалуираме стерилитетот или неплодноста кај пациентката, доколку имаме сумливи индикации дека одредена причина постои во испитувањата, особено ако се случува на ниво на јајоводи на јајоводите кај жената, тогаш апсолутна индикација за испитување на функционалноста и изгледот на јајоводите е примената на лапароскопската хирургија. Преку лапароскопската хирургија ние го решаваме проблемот, евентуалниот постоечки проблем на јајоводите. Може да се работи за сраслини, може да се работи за некои туморчиња на јајоводите, може да се работи за затвореност на јајоводите, значи и со помош на тие инструменти кои што ни ги нуди лапароскопијата, а кои што се многу нежни, ние вршиме реконструкција на јајоводите, таму каде што се затворени ги отвараме, доколку постојат сраслини ги сечиме и така натаму и така натаму. Исто така може да има проблеми на јајчниците. Имаме жени кои што имаат така наречен полицистичен синдром, значи имаат со зголемени јајници и не овулираат, тогаш им правиме бушење на јајниците. Тоа е една метода која што често се применува и една од методите за лечење на неплодноста кај жените со доста голема успешност после третманот лапароскопски и голем дел, едно 60 до 70% жените потоа, после таков третман, бушење на јајниците, забременуваат. Исто така, ако имаме одредени творби или тумори, така наречени миоми, кои што се чести на матката, ги отстрануваме со лапароскопска хирургија. Јас во последно време тумор, миом под 10 сантими го оперирам лапароскопски, а не со класична отворена хирургија. Значи, ги користам тука предностите на оваа хирургија и бенефитот го имаат жените. Тука треба, значи, ова е доста макотрпна хирургија, особено кај вадењето на миомите, кога бара додатни вештини, треба шиење на матката, а веќе ние во нашата болница тоа шиење го имаме совладано и тоа е нашата предност во однос на овај третман на оваа патологија. Има и често пати, значи не мора да постои патологија, значи заболување на гениталните органи, често пати имаме неплодност од непознати причини и тогаш применуваме така наречена дијагностичка лапароскопија, која што ќе премине во оперативна лапароскопија, бидејќи кај едно 30 до 40% жените со непознати причини за неплодност откриваме постоење на така наречена ендометриоза. Тоа е добро позната дијагноза, кај оние кои што се занимаваат со оваа проблематика или кај жените кои што патат од оваа болест. Мислам дека и ќе отделиме некогаш една емисија посебно за ендометриозата како причина за неплодноста. Само за момент да ги повикам гледачите, 6091924 и 6091925. Отворени се двата телефонски броеви да поставите прашање во однос на денешната тема и кога сите овие пациентки кои што имаат индикации применувате лапароскопска хирургија, што после третманот сигурно така, кај значи си има нормално е постоперативното оперување. Јас секогаш на моите пациентки им препорачувам да земат имуностимулатори, значи да земат јаки, моќни антиоксиданси, како што е Г132, закрепнувањето е многу побрзо ќе одат на работа, бидејќи секој хируршки третман, вклучувајќи го лапароскопскиот, е пропратен со одредени инфламаторни воспалителни реакции, тогаш користејќи го
антивоспалителното дејство на германиумот, антимикробно, антибактеријално, антивирусно. Предност му давам на германиум 132, кој што буквално многу помага во опарувањето на постоперативниот период, во постоперативниот период кај овие пациентки. Да не зборувам за резултатите за неговата примена во областа на инфертилитетот и ќе направиме студија, неколку пати ја скажав, со компаративна кај жени кои што примале и не примале германиум 132 црвено пакување за неплодноста, и кога имаме одлични изворедни резултати и мислам постигнување на бременост, не само заради германиумот, него заради неговиот учинок и другата хирургија, односно конзервативен третман кој што го применуваме кај неплодните пациентки. Препорачувате овие? Да. Оно што сакав само да го надополнам, сигурно на овој начин, кога имуниот систем е подигнат и нивото е поголемо, сигурно тие поподготвено влегуваат понатаму во спонтани циклуси за забременување или она што го работите во телесно. Со примената на овие препарати или било кој антиоксиданс, ние го совладуваме и стресот. Стресот е тој што ни го индиректно намалува, директно го намалува имунитетот. Имунитетот е тој кој што предизвикува стрес, значи намален имунитет, и влегуваме во еден циркулус вициозус или еден верижна врска, едното со другото придонесуваат да во организмот се случуваат пореметувања на самиот метаболизам на организмот, а сето тоа пак ќе се одрази дали за неплодноста или за појава на некоја болест во било кој дел на телото. Значи, ние мора да се обезбедиме здрав имун систем, за да можеме да се справиме со сите болести, па вклучувајќи и состојбата на неплодност, не велам болеста на неплодност, значи состојбата на неплодност. Да, во симбиоза на некој начин тој круг, како рековте, ако нешто недостасува, се пореметува или прекинува тој круг, а кругот е целина кога нормално нема прекини, продолжува. Да не имаме некого на линија, би сакал само да замолам од режијата. Добар ден. Добар ден, дали некој е на линија? Но јас ќе ве охрабрам, слободно јавете се, двата телефонски броеви ги гледате на вашите мали екрани. Ја споменуваме неколку пати инвитро фертилизацијата или вонтелесното оплодување, кое што со голем успех ви помага за решавање на состојбата на неплодност. Што велите вие од стручен ваш аспект? Лапароскопија наспроти инвитро фертилизација? Дали сите жени после лапароскопски третман поедноставно да бидеме сватени, по автоматизам одат на вонтелесно оплодување? Дали прво би направиле лапароскопија или инвитро оплодување? И дали секогаш едното со другото е поврзано? Апсолутно. Значи, тоа се две методи многу различни. И двете помагаат во лечење на неплодноста. Никогаш не треба да ги одделиме една од друга, напротив, јас викам дека се тоа комплементарни методи. Едната може да му помогне на другата. Да го слушнеме, може ли првото јавување? Ке се вратиме на вашиот одговор. Добар ден. Добар ден. Дали ве погодивме со темава, господјо, денеска? Да. Значи, темата за лапароскопија ми е интересна и доста имам слушано. Повелете, прашате? Може би не се однесува точно на лапароскопија за неплодност моето прашање. Меѓутоа ме интересира дали лапароскопски се работи и третман на лимфни жлезди во плодност. Благодарам за вашиот одговор. Односно прашање, одговорот следува. Лапароскопијата, зборувавме за лапароскопија и примена во неплодноста. Лапароскопијата се применува во гинекологијата како третман на карцином, за карцином на гениталните органи. Лимфаденектомија се прави во нашата болница со помош на лапароскопијата. Особено со примената на 3D техниката сега, многу е попрецизно вадењето на лимфните жлезди. Така да целокупна проблематика што се работи насекаде во светот, примена на лапароскопска хирургија се практикува во битолската болница, приватната болница Плодност. Да, може да повелете да се консултирате и советувате. Да се вратиме на оно што го зборувавте во однос на односот инвитро фертилизација и лапароскопија. Значи, кажав дека тоа се две комплементарни методи. Се надополнуваат. Никако не можеме да ги разликуваме едната од другата. Се држале многу конгреси и полемики околу тоа
што ќе примените прво лапароскопија пред инвитрото или прво инвитро, потоа лапароскопија, ако е неуспешно инвитрото. Јас секогаш викам вака дека, значи, работејќи 25-30 години на ова проблематика и имам своја веќе искуство и можам да напишам книга за тоа и не мора никој да ми кажува прво што треба да приминам. Јас одсекогаш кажувам дека мојот пристап кон пациентката е индивидуален. Има одредени норми и правила во медицината кои што треба да ги спазувате, меѓутоа некогаш ќе ги прескокнете нив. Ако има индикација да се работи лапароскопија пред инвитрото, треба да се сработи. Еве еден прост пример ќе кажем. Ако жената има затворени јајоводи, затворените јајоводи содржат, или така наречени хидросалпингси, содржат вода или течност. Таа течност е токсична, може да се врати во шуплината на матката и вие кога ќе го направите инвитрото, може да доживеете неуспех. Испитувањата покажале дека 30 до 40% е пореметена имплантационата моќ на ембрионот. Ембрионот не може да се фати кога се врати во шуплината на матката ако претходно имате јајоводи кои што се полни со течност. Науката и праксата ми покажа дека потребно е тие јајоводи лапароскопски да се третират или да се отворат, да се реконструират, или доколку се толку многу оштетени, ги немаат оние пипци кои што треба да ја прифатат јајната клетка, треба тие да се затворат, да се спречи комуникацијата на јајоводот со шуплината на матката. Или претходно, ако имате, ајде да кажеме таа ендометриоза, огромни ендометроидни цисти кои што ги оштетиле јајниците во голем процент, си има критериум која големина на циста е треба да се вади, ние тоа репродуктивните хирурзи го знаеме, тоаш треба прво да се направи лапароскопски третман. Или ако имате одредени аномалии на матката, кои што се корективни и пред инвитрото, треба да се направи исто така лапароскопски третман. Има жени кои што, кога ќе му кажеме дека треба прво да се направи лапароскопија, мислејќи дека тоа е некоја оперативна тешка процедура, бидејќи се користи анестезија, се работи во оперативна сала, ја избегнуваат лапароскопијата, претходно сакаат да се направи инвитро и тогаш јас ги слушам, макар да мојот совет е стручно како треба да се направи, ги слушам нив и ќе го правиме обично во приватните болници, она што некојаш го сака пациентката, макар да тоа не е правилно, за да потоа ги убедиме дека треба претходно да се направи лапароскопска хирургија. Или ако имате, ако пациентката оди кај репродуктивен лекар, специјалист кој што се занимава со хумана репродукција, ако истиот може да работи репродуктивна хирургија и работи инвитро, тој е комплетен лекар за мене, тој од двете страни го гледа проблемот и секогаш дека репродуктивниот хирург, пошто ја има таа моќ, ќе предложи најдобриот начин за третман во однос на оној кој што се занимава само со инвитро, а не се занимава со репродуктивна хирургија, па ќе му каже дајте да направиме прво инвитро. А потоа резултатот да биде негативен. Значи пристапот треба да биде индивидуален. Да го слушнеме, може ли следното јавување? Јас повторно се извинувам во име на оној што не чека. Добар ден. Ало, добар ден. Од каде се јавувате, господјо? Се јавувам од Штип. Значи проблематиката ми е доста позната. После 11 години стерилитет, сега конечно имам бебенце, 40 дена. Сакам да кажам, да ги поттикнам ствари гледачките да отидат, пошто не е ништо страшно. Јас сум 2 пати правена лапароскопија, имав затворени канали и субсептум на матката. Значи не е ништо страшно, како што кажа докторот, опарувувањето е брзо, за еден ден и после тоа се добива тоа што треба да се добие. Значи се истрпува за тоа што на крај резултатот е добар. Нека ви е живо и здраво вашето бебе, господјо, и благодарам за споделувањето на вашето лично искуство. Ова е доказ дека
треба да се користат предностите на овој тип на хирургија. И имаме време уште да ве прашам во однос на лапароскопската хирургија кога ќе се примени пред инвитро фертилизацијата, дали е потребен одреден временски период на чекање во однос на опоравување? Зависност од она што индикацијата која што сме решавале како проблем за лечење неплодноста, тогаш се остава одреден простор, временско чекање од 6 до 8 месеци или година дена. И доколку за тој временски период пациентката спонтано не забремени, тогаш се препорачува инвитро фертилизацијата. Јас секогаш викам инвитро фертилизацијата да се користи како последна метода. Нормално, ако исклучиме машки фактор за неплодност, ако имаме тежок машки фактор за неплодност, По автоматизам се оди. По автоматизам би требало да се направи инвитро фертилизација. И сигурно во овој период додека пациентката се опоравува, имуниот систем во ниеден случај не треба да падне, треба оние имуностимулатори што ги споменавте да се користи Г132, да се користат сите потребни компоненти 5 кои што ги содржи Г132, бидејќи на вистина е јак антиоксиданс и јак имуностимулатор. И последно, но не помалку важно, да споменеме со почетокот на есента, пред 2 дена, вие во болницата Плодност од Битола имате една есенска акција. Еве споделете и оваа информација за крај. Така, значи согледувајќи го стандардот на жените кои што доаѓаат во нашата болница или континуирано се лечат, направивме еден попуст, пакет на гинеколошки преглед, ултрасонографски преглед, земање на папбирис за 1300 денари. Мислам дека тоа е цена која што е приступачна за сите пациентки, така да сите оние кои што се заинтересирани доаѓаат во нашата болница, ќе може да го користат овој пакет од 14 до 17 часот секој ден. Ви благодарам, доктор Трпчевски, среќен пат до Битола и поздрав до вашиот тим во болницата Плодност од Битола, болница која што е достапна на 0472088880. Благодарам и за вашето внимание, посебно до оние кои што директно се јавија, и поздрав до утре во новото издание на Фактор здравје.